Naslovna strana na današnjoj dnevnik. Огромни камења се вадат од колекторскиот систем во населбата Лоска. Утре прекин во водоснабдувањето во делови на Охрид. Во пресред на туристичката сезона заседаваше локалниот совет за превенција. Жителите на Вишни бараат мораториум за сечење на шумата на Јабланица. Викендов Охрид трчат по шести пат. Со содржините во дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме претежно сончево и многу топло време со измерени максимални 29 степени Целзиусови. Во попладневните часови со услови за локални врнежи од дожд, во текот на ноќта четврток кон петок претежно ведро и топло време. Во петок во северозападна, западна, како и локално во централна Европа, ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Локални врнежи се очекуваат и во крајните северни и североисточни предели. Во останатите предели од Европа ќе преовладува претежно сончево време со локална облачност и топло. На Балканскиот полуостров во петок претежно сончево со појава на локална облачност и многу топло со пораст на дневните температури. Максималните дневни температури ќе достигнат до 27, односно до 35 степени. Во Македонија во петок ќе преовладува сончево и топло време. Во попладневните часови во североисточните, источните и југоисточните предели појава на локална облачност која што може да услови слаби локални врнежи од дожд со можност за услови за појава на невреме. Ќе дува умерен североисточен и северозападен ветер. Минималните температури од 10 до 19 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 27, односно до 35 степени. УВ индексот ќе има вредност 8. Во Охрид во петок ќе преовладува сончево и многу топло време. Минималната температура од 15 степени, додека пак максималната дневна ќе се искачи до 29 степени. Во сабота и недела претежно сончево со појава на локална облачност и топло. Минималната од 16 степени, додека пак дневната температура до 29, односно до 30 степени. Во понеделник предпладне претежно сончево, а попладне нестабилно со услови за локални врнежи од дожд. Минималната температура од 15 степени, додека пак дневната ќе се искачи до 25. Петтиот степен. Ново во Охрид. Во центарот на градот на 300 метри квадратни и луксузен амбиент. Најдоброто место за забава. Свечено отворање и голема журка со нокаут во петок на 17 јуни. Од Астра за Охрид. Како да го искористам слободното време за дополнителна заработка? Каде да најдам работник при зголемен обем на работа? Хотам го има решението. Бидете дел од проектот Платформа за вработлување и социјални работи. Ако си невработено лице, студент, ученик постар од 15 години или вработен со согласност од работодавачот, пријави се за дополнителна заработка со платени придонеси и евидентиран стаж. Ако поседувате угостителски објект, изберете работник за краткорочен ангажман за кого проектот ги враќа платените средства за придонеси и персонален данок. Регистрирај се веднаш на hotam.mk. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рокал,
Unitas. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Krono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и Divol. Кармен, Бауцентар, на улица Железничка. Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Се чисти најкритичната точка од колекторскиот систем кај Грашница. Од цевководот се извадени големи количини цврст отпад и градежен шут. За поголем проток на колекторскиот цевковод мора да се одвои атмосферската од фекалната канализација, нагласува директорот на Државното јавно предпријатие Колекторски систем. Метални капаци, асфалт, песок, камења и корења се извадени од колекторскиот цевковод во населбата Воска. Се чисти од зачепување најкритичната точка од колекторскиот систем на овој дел од крајбрежието, информира Владимир Алексиевски, директор на Државното предпријатие Колекторски систем. Екипата на екотим со специјална машина се обидува да отстрани голема карпа, заглавена под фудбалскиот стадион Грашница, покрај чистењето на големи количини на цврст отпад и градежен шут. Во моментов се работи да се дислоцира преголемата карпа која што се наоѓа на 85 метри од оваа шахта према другата шахта и со тоа која што во моментов преку 50% од диаметарот на цевководот го запушува, се надеваме дека ќе успееме и незе да извадиме. Во населбата Воска ќе се чиста 400 метри од колекторскиот систем. На потегот каде што се чисти колекторскиот систем во моментов во фекалната канализација се влеваат и 20 литри во секунда чиста атмосферска вода. Тоа не носи само оптоварување на системот, туку и непотребно се троши скапа електрична енергија. Со чистење на цевководот од цврстиот отпад не се решава целосно проблемот. Со оваа постапка ние едноставно само ќе ја зголемиме проточноста на нашиот цевковод, но се додека атмосферските води, количеството на чисти води кои што ни го обтоваруваат системот, во целост не се отстранат од нашиот цевковод, проблемот ќе постои. Охрид има само 20% одвоена атмосферска канализација од фекалната мрежа. Алексиевски посочува дека фекалната и атмосферската канализација се мешаат на секаде низ градот. Во моментов во функција се сите 9 препумпни станици во градот и при градските населби. Утре прекин во водоснабдувањето во делови од Охрид. Поради санација на дефект на водоводната мрежа на улицата Гоце Делчев на ден 3 јуни, петок од 8 часот и 30 минути неколку часа без вода, ќе бидат корисниците на улицата Гоце Делчев на потегот од улицата Македонски просветители до Сдруженијето на возачи во Далјан, вклучувајќи ги и сите споредни улици од улицата Гоце Делчев во населбите Кошишта, Воска и Далјан. Локалниот совет за превенција при општина Охрид денес одржа состанок со представници на угостителскиот еснаф. На состанокот се разговараше за преземање на превентивни мерки во пресред на предстојната туристичка сезона. Нагласено беше дека угостителите мора да ги почитуваат законските одредби за работното време, бучавата и присуството, односно неприсуството на малолетните лица. Исто така, представниците на територијалната противпожарна единица апелираа до угостителските објекти да ги извршат законските задолженија во врска со обезбедување противпожарни апарати и обука на лица за ракување со истите со цел за превенирање на пожари. Согласно информациите кои пристигнуваат до полициската станица во Охрид, за одредени собиралишта на лица од страна на полициските службеници ќе бидат извршени дополнителни контроли на мапираните локации. Градоначалникот Кирил Петаков
потенцираше дека целта на овие состаноци е да се подигне нивото на јавна безбедност во градот за предстојната туристичка сезона и нагласи дека во наредниот период Локалниот совет за превенција ќе одржи повторно состанок со угостителите. Нелегална сеча ја пустоши планината Јабланица. 60 камиони натоварени со огревно дрво дневно минуваат низ Трушкото село Вишни. Иста е состојбата и во соседно Радолиште. Жителите преку Собир бараат надлежните да прогласат мораториум за сеча. Жителите на Струшките села Вишни и Радолишта го кренаа гласот против неконтролираната сеча на јабланица. Обвинуваат за пустошење на шумите и голосеци од страна на концесионерите, без дозволи и приватни лица. Велат 60 камиони денонокно ја соголуваат шумата. Мештаните стравуваат дека ќе останат без вода за пиење, бидејќи има намалување на водостоите на вишенските извори и оштетување на локалните патишта. Дневно околу 60 камиони поминуваат натоварени со огревно дрво. И досега не се преземат никакви активности и покрај нашите барања што сме се обратиле до сите надлежни органи. Обвинуваат дека се вадат дозволи за сеча на приватни лица, од кои поголемиот дел се починати, и бараат да се воспостави мораториум за сеча на јабланица. Се вади дозвола за сеча на приватни лица, кои што се поголем дел од тие починати, и со истите тие дозволи се изнесува друго огревно дрво на државни парцели. Со децени нелегална сеча има и во соседното село Радолишта. Се веќе 10 години се борам со овој проблем и не можеме никако да се избори, пошто тоа е, по моје мислење, е организиран криминал. Жителите повеќе пати ја информирале шумската полиција и инспекторатот да преземат мерки за сопирање на нелегалната сеча на јабланица. 1300 спортисти и рекреативци од 18 држави ќе бидат дел од 600-то издание на спортската манифестација Охрид трчат, која од утре до недела ќе се одржува во Охрид. Организатор на атлетскиот викенд е клубот Охрид трчат со поддршка на Општина Охрид. Охрид викендов по шести пат ке пулсира со спортско-рекреативната манифестација Охрид трчат. Ова е еден од неколкуте препознатливи настани со кои можеме да се пофалиме и кои гордо ги представуваме пред светот, истакна денеска градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков. Тој упати покана до сите љубители на спортот овој викенд да го посетат Охрид и да бидат дел од публиката. Бројката од над 1300 пријавени учесници од 18 држави кои викендов ке трчаат во Охрид ја поставува оваа манифестација високо на листата од врните спортски настани, не само во нашата држава, туку и во поширокиот регион. Убеден сум дека и ова годинешното издание на Охрид трчат ќе биде уште еден вистински спортски спектакл, кој ќе испрати силна порака за поголема афирмација на трчањето и здравите спортски навики. Јас како градоначалник ќе бидам секогаш подготвен за соработка и за поддршка на ваквите настани, кои се одржува надвор од шпицот на летната сезона и настани кои може да дадат придонес за поголема промоција на Охрид како туристичка дестинација. Официјалната програма започнува со ноќната ревијална трка од 2 километри која ќе се одржи утре вечер со почеток во 21 часот, пошто ќе следува хуманитарен концерт. Во сабота предвидени се серија на активности, меѓу кои панел дискусија на тема детска атлетика. Главните трки на 5 и 21 километар ќе се одржат во недела на 5 јуни. Во 8.30 стартува трката на 21 километар и штафетната, овој полумаратонска трка. Во 8.35 минути ви стартува трката рекреативна, таа е за 5 километри. На полумаратонот и на штафетниот полумаратон, значи имаме вкупно 330 учесници, на трката на 5 километри имаме 980 учесници. Концептот на Охрид Ранин Викенд значи дека 3 дена имаме континуирана активности, социјални активности, трки, концерти, хуманитарни акции, промоција, афирмација, значи и навистина агентата која што ќе имаме од утре, овај значите на овај голема одговорност за нас, меѓутоа и голем предизвик за да Охрид и ние како Охриѓани се представиме пред европската и светската јавност спортска, нели така како што и доликува.
За време на манифестацијата во период од 3 часа додека траат трките во недела ќе бидат затворени за сообраќај улиците во централното градско подрачје и Стар град, како и изминатите години. Со една промена оваа година поради реконструкцијата на македонски просветители, трката е пренасочена по улиците Мите Богоевски и Даме Груев. Сакам да укажам на сите охриѓани, гости, посетители на Охрид, трката започнува од 8:30, да бидат дел од Охрид трчат, односно да излезат и да ги поздрават како што доликува на Охрид, како што доликува на еден европски светски град, да излезат и ги подржат и да ги поздрават тркачите, на тој начин да земат учество во самата трка и како и годините наназад со беа трпеливи и оваа година да се стрпат, значи се работи за 3 часа затворен сообраќај на овие улици и потоа заеднички ги повикуваме на Кеј Македонија да ја проследат музичката програма и да се дружиме и заболуваме после завршувањето на трката. Дел од професионалната трка се македонските најдобри маратонци, рекордерите Дарио Ивановски и Адриана Попарсова, а во рекреативната трка ќе учествува и градоначалникот Пецаков, на кој денеска му беше доделен неговиот учеснички број од страна на организаторите од атлетскиот клуб Охрид Трчат. Цената на дизелот од ноќеска на полноќ се зголемува за 2 денари за литар, а на бензините останува иста. Одлучи денес Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги. Малопродажната цена на Евро Супер БС 95 изнесува 107 денари за литар. Евро Супер БС 98 ке се продава за 109, додека пак цената на Евро Дизелот изнесува 99,5 денари. Цената на екстра лесното масло за домаќинство исто така останува иста, односно ке се продава за 95,5 денари за литар. Малопродажната цена на мазутот останува иста. Таа сега ќе изнесува 54,6 денари. Вестите од светот се во продолжение. Најмалку 3 лица се убиени вчера во престрелка во болница во Тулса, Оклахома, соопшти тамошната полиција, додавајќи дека напаѓачот е мртов. Можеме да потврдиме дека 4 лица се мртви, вклучувајќи го и напаѓачот, во престрелка во болницата Свети Франциско, објави локалната полиција на Твитер. Полицијата интервенирала во текот на попладневните часови откако маж со пушка влегол во болницата. Напаѓачот се самоуби, изјави градскиот советник Джейм Фаулер за локалната телевизија. Тројца невини минувачи ги загубија животите, додаде тој. Американскиот председател Џо Бајден е известен за пукањето, соопшти Белата куќа, додавајќи дека внимателно ја следат ситуацијата и им ја понудил сета потребна помош на локалните власти. Престрелката доаѓа нешто повеќе од една недела по масакрот во училиштето Увалде, Тексас, каде што 18 годишник уби 19 деца и 20 учители. Масовните покотници на јавни места се зло што американските власти досега не успеа да го спречат. Речи си 100 дена од руската инвазија, секој ден се убиваат најмалку 2 деца, а многу повеќе се рануваат, соопштија хуманитарците на Обединетите нации во средата на меѓународниот ден за заштита на децата. УНИЦЕФ предупредува дека страдањата ќе продолжат доколку не дојде до итен прекин на огнот. На децата им е потребна безбедност и стабилност, но најмногу им е потребен мир, велат Обединетите нации. Обемот и брзината на кризата во Украина не се видени од Втората светска војна, се вели во соопштението на Агенцијата на Обединетите нации, во која се проценува дека на 5,2 милиони деца таму сега им е потребна хуманитарна помош, 3 милиони внатре во земјата и повеќе од 2,2 милиони во земјите што ги примија бегалците. УНИЦЕФ соопшти дека речиси 2 од 3 деца во Украина се раселени поради борбите. На барање на Турција, Обединетите нации го сменија името на таа земја во Туркија, а предходно на странски јазици беше Турција. Обединетите нации предходно добија посебно барање од Турција. Портпаролот на генералниот секретар на Обединетите нации Стефан Дујарич изјави дека добиле писмо од турскиот министер за надворешни работи Чавушоглу, испратено до генералниот секретар Антонио Гутереш, во кое се бара промена на името на земјата на странските јазици во Турција. Во јануари оваа година, канцеларијата на председателот на Република Турција започна кампања наречена Здраво Туркије со цел поефективно да ја прогласи националната и меѓународната употреба на името на земјата како Туркија.
Во мај, Бразил забележа најголем број пожари во Амазонската шума за тој месец од 2004 година и апсолутен рекорд за регионот Церадо, велат официјалните податоци објавени вчера. Сателитите од Националниот институт за вселенски истражувања забележаа 2287 пожари во Амазон во мај, што е речиси двојно повеќе од истиот месец минатата година. Ова е втор најразорен мај во историјата на Амазонската прашума по рекордните 3131 пожари во 2004 година. Во областа Серадо, во Јужна Амазонија, минатиот месец беа пријавени 3578 пожари, кои никојаш не се забележани во овој период од годината од 1988 година, од кога се води евиденција. Ова е се во првиот дневник. Повеќе информации на нашиот портал tvm.mk и на профилите на TVM на социјалните мрежи. Пријатно!